10 минут повредените во завчерашната сообраќајна несреќа, кога автобус се преврте на автопатот Скопје-Тетово, се во тешка здравствена состојба, а двајца во критична. Министерот за здравство Венко Филипче, кој денеска ги посети повредените во градската општа болница 8 септември, изјави дека таму се лекуваат 28 повредени, а 6 ќе бидат пуштени на домашно лекување. Од вкупниот број пациенти, 6 се наоѓаат во оделот за интензивно лекување. Кај двајца од нив, по текот на вчерашниот ден е направена хирушка интервенција. Сите се со стабилни витални параметри. Кај двајца од нив, најдоминантни им се повредите на главата. Се политрауматизирани и поставени на респираторна машина. Состојбата им е критична. И другите пациенти кои се во оделот за интензивно лекување исто така се политрауматизирани и доминантни им се повредите на градниот кош и на стомакот, рече Филипче. Потенцира дека во клиничкиот центар се лекуваат 8 пациенти, од кои 4 се на клиниката за анестезија, реанимација и интензивно лекување. По еден пациент има на клиниките за травматологија, неврохирургија, торакална хирургија и една бремена жена се лекува на клиниката за гинекологија и е во добра општа состојба. 4 пациенти кои се сместени во Карил се во тешка состојба. Кај една млада пациентка на возраст од 20 на години ќе се прави хирушка интервенција. Конзилиум сега одлучува како ќе продолжи третманот на незината нога која е тешко повредена, изгмечена и постои можност да ја биде ампутирана. Останатите пациенти имаат повреди на локомоторниот систем, на градниот кош и на стомакот, додаде Филипче. Директорот на градската општа болница 8 септември Христијан Костов истакна дека двајцата пациенти кои беа пренесени од оделот за интензивно лекување, 15 годишното момче и 40 годишниот пациент, синоќа заради влошување на состојбата и губење на крв биле внесени во оперативниот протокол. Прво беше оперирано момчето кој има повреди на црниот дроб и крварење на абдоменалната шуплина, и сето тоа е санирано, а и кај другиот пациент со повреда на дел од тенкото црево и беше извршена интервенција. Тие се во стабилна состојба и се во оделот за реанимација, додаде доктор Костов. Во автобуската несреќа загинаа 14 патници, а повредени беа 37 други.